Благодарам, претседателке. Јас се согласувам со колешката Калевска Ванчева. И таа е во право, бидејќи така е и законски, и цивилизациски, и трендовски, и секако. Но сакам да ја напоменам зошто сум резервирана и критикувам. Мислам дека еднашка годишно посета во згрижувачко семејство од страна на социјален работник не е доволно. И тоа е она што мене ме секира. Не е доволно, на пример, кога ќе го видиме еве социјалниве трансфери за следната фискална година, кои што се, нели, планирани во износ од 144 768 милиони денари, за имаме, нели, тука зголемување од 8,9% во однос на минатава година која што поминува. Но мора да се согласиме дека кога ќе ги тргнеме предвидените пензии и оној дел за здравствена заштита, останува речиси ништо во однос на оваа категорија која што и ние и вие, мислам, сите тука заеднички се согласуваме дека се особено во една црвена зона. И тука оваа дебата мора да продолжи да трае и да најдеме решенија. Ви благодарам.